Владата на Република Македонија прави чекор за сериозен пробив кон евроатлантските интеграции, после големиот долгогодишен застој на државата. Ова денеска е планот 369, што отвара перспективи на Република Македонија и на граѓаните кон Европската Унија и кон НАТО, и кои што значително ќе го подигнат квалитетот на живот во државата. Тоа што владата го создаде овој реформски документ, значаен за еднината на Македонија, само месец по формирањето, и како што ветивме, отворено, инклузивно и транспарентно, со сите засегнати страни, ја покажува нашата силна определеност да бидеме максимално одговорни кон обврските што ги презедовме. Република Македонија да биде почитувана држава на достоинствени граѓани, Македонија за сите. Еве, од тука и почнуваме. Ова е почетната точка. Планот 369 на итните реформски приоритети, што вчера го усвои владата на Република Македонија. Планот го насловивме 369, затоа што ги означува наредните временски точки на нашето заедничко предвижување напред. За три месеци треба да ги заокружиме првите реформи. Целта ни е до одржувањето на локалните избори да обезбедиме аргументација за Европската комисија, да ја отстрани условеноста на препораката за почеток на предпристапните преговори. За 6 месеци планираме да го заокружиме вториот реформски круг. Целта ни е до Советот на Европската Унија во декември 2017 да покажеме сериозни резултати во повеќе области, што ќе ја зацврстат перцепцијата за Македонија како сериозна земја, кандидатка за Европската Унија. За 9 месеци имаме намера да ги имплементираме третиот круг на реформи. За доследниот извештај на Европската комисија за Македонија, да ги насочиме земјите членки на Унијата кон дискусија за утврдување на датум за предпристапни преговори на Европската Унија со Република Македонија. Ова очекувам во брзо време да ги обезбеди перспективите на Македонија кон НАТО алијансата. Најавувам демократски парламент, реформи во судството, реформи во медиумите, борба против организираниот криминал и корупција, реформи во јавната администрација, реформи во безбедносните служби, услови за фер и демократски избори според препораките на ОПСЕ, ОДИХР и сите други релевантни меѓународни организации, кохабитација со председателот на државата. Владата ќе продолжи да соработува со граѓанското општество како рамноправен партнер и коректор на нејзините одлуки, со целосно право да учествува во градење на политиките, да сугерира и да критикува. Имаме намера диалогот на владата со граѓанското општество да биде континуиран, транспарентен и целосно инклузивен. Ќе овозможиме опозицијата да се вклучи во спроведувањето, надзорот и консултациите околу мерките во планот, како и сите други поединци, групи, партии, организации, експерти. Сите реформи сакаме да ги направиме на принципијална основа, низ темелно согледување на состојбите и систематско решавање на проблемите, а не избрзани или половични решенија. Тоа ќе бидат суштински промени во корист на секој граѓанин и затоа подаваме рака кон сите. Одлучни сме да работиме низ принципите на вклученост, правда и правичност. Овие реформи за кои што зборувам се потребни пред се заради нас, како граѓани и како држава. Сега постои политичка волја за овие промени. Како премиер која предводи ова обшествена акција што ја отворивме, апелирам. Се работи за еднината на Република Македонија, за еднината како граѓани и еднината на нашите деца. Нашата работа почнува сега. Напорите повикувам да ги одвоиме. Имаме вистинска шанса Македонија конечно да ја извлечеме од долгогодишната криза и суштински, еден по еден, да ги решиме длабоките проблеми. Сегашноста да не ја испуштаме.
Ова е момент на позитивна клима и енергија, што ни заеднички досегашни напори допре и до Брисел и демократскиот свет, кои што сакаат да ја подржат Македонија. Тоа води кон наш заеднички напредок. Тоа води кон квалитетен живот на сите во Република Македонија. Благодарам. Благодарам, премиере, почитувани представници на медиумите. Правецот на реформите кои што ги предлагаме како влада произлегуваат од програмата за работа на владата 2017-2020, а ги земаат во предвид политичкиот договор од Пржино, препораките од средбите на високо ниво со представниците на институциите на Европската Унија, вклучително и учеството на комесарот Хан на специјалната седница на владата, насоките од Европската комисија во итните реформски приоритети од 2015 година и сите други официјални документи, вклучително и препораките до владата од во изминативе неколку години од телата на Советот на Европа, како што се Венецијанската комисија, ГРЕКО и препораките на ОПСЕ од ИХР. Не ги заборавивме и препораките и сугестиите од граѓанските организации, како и резултатите од консултациите генерално со граѓанското општество. Долготрајната политичка криза и неприфаќањето на препораките од сите меѓународни институции кои што погоре ги наведов, не доведоа до ситуација да бидеме оквалификувани како заробена држава и да добиеме оценка за назадување во реформите и отстапување од евроатлантскиот пат. Оваа влада со досегашните активности на овој план покажува и ќе докаже дека сакаме Македонија да ја вратиме таму каде што припаѓа во евроатлантското друштво, со реформи кои ќе не приближат до западноевропските стандарди за демократија и човекови слободи. Почитувани, денес пред вас го презентираме првиот дел од планот 369, во кој се содржат цели, принципи, како и конкретни чекори за спроведување на превземените обврски на краток рок и кои треба да се спроведат во наредните три месеци или до одржување на локалните избори. Дозволете да ви презентирам дел од областите како и дел од содржината на планот 369. Во делот на изборите, забелешките, препораките кои се содржат во извештаите на ОПСЕ од ИХР и оние дадени од експертите на Венецијанската комисија за одржаните избори, владата ги прифаќа. На краток рок мерките ќе се фокусираат на поддршка на Државната изборна комисија за нејзината внатрешна консолидација и зајакнување на нивните капацитети, а во контекст на подготовките за локалните избори, вклучително и ажурирање на избирачкиот список, едукација на изборната администрација и на гласачите. Во таа смисла, ќе спомнам само неколку од предвидените активности. Постепено доекипирање на Државната изборна комисија, препорака до Комисијата за транспарентност при водење на седниците, воспоставување на механизам за одговорност на директорот на јавниот радиодифузен сервис, доколку во следниот извештај на ОПСЕ од ИХР се констатира небалансирано известување за изборниот процес и така натаму.